со него распна и двајца разбойници, едниот од десната, а другиот од левата страна. А минувачите го хулеа, вртејќи ги своите глави и велејќи: Ти што гуриваш храмот и за три дена го содзидуваш, спаси се себе си, ако си син Божи, слези од крстот. Исто така и првосвештениците, подсмевајќи се заедно со книжниците, старешините и фарисеите, говореа: Други спасуваше, а себе си не може да се спаси. Ако е цар на Израел, нека слезе сега од крстот, па ќе поверуваме во него. Се надеваше на Бог, нека го избави сега, ако го сака, бидејќи говореше, син Божи сум. Така го навредуваа и разбойниците, распнати со него. А од шестиот час настана темнина по целата земја до деветтиот час. А околу деветтиот час Исус извика со силен глас: Или, или, лима савахтани. А тоа значи: Боже мој, Боже мој, зошто ме остави? А некои од оние што стоеа таму, кога го чуја тоа, рекоа: Овој го вика Илија. И веднаш еден од нив отрча, зеде сунѓер, го натопи во оцет и го надена на трска, па му даваше да пие. А останатите велеа: Чекајте да видиме дали ќе дојде Илија да го спаси. А Исус повторно извика со силен глас и го испушти духот. И ете, завесата на храмот се расцепи на две, одгоре додолу, и земјата се затреса, и карпите се распукаа, и гробовите се отворија, и многу тела на упокоени свети и воскреснаа. Па кога излегуа од гробовите по неговото воскресение, влегуа во светиот град и им се јавија на мнозина. А стотникот и оние што со него го чуваа Исус, гледајќи го земјотресот и се што се случи, многу се уплашија и говореа: Навистина овој беше син Божи. Таму беа и гледаа оддалеку многу жени, кои врвеа по Исус од Галилеја и му служеа. Меѓу нив беа Марија Магдалина и Марија, мајката на Јаков и Јосиф и мајката на Зеведеевите синови. А кога се стемни, дојде еден богат човек од Ариматеја, по име Јосиф, кој исто така му беше ученик на Исус. Тој отиде кај Пилат и го побара Исусовото тело. Тогаш Пилат нареди да му го дадат телото. А Јосиф, што му го зеде телото, го завитка во чисто платно и го положи во својот нов гроб, што го беше издлабил во камен. Па откако навали голем камен на гробната врата, си отиде. А таму беа Марија Магдалина и другата Марија, кои седеа спроти гробот. Утредента пак, по петокот, се собраа првосвештениците и фарисеите кај Пилат и му рекоа: Господаре, се сетивме дека оној измамник, уште дури беше жив, рече, по три дена ќе воскреснам. Затоа нареди да се чува гробот до третиот ден, за да не отидат неговите ученици ноќе и да го украдат, па да му речат на народот воскресна од мртвите. Та последната измама ќе биде полоша од првата. Пилат им рече: Имате стража, одете и чувајте го како што знаете. Тие отидоа и со стража го чуваа гробот, а каменот го запечатија.